Со строг пост православните верници денеска го слават празникот посветен на отсекување на главата на Свети Јован Крстител, што секоја година се празнува на 11 септември. Бидејќи Свети Јован веќе бил затворен во зандана, мајката Иродијада рекла: „Еве, побараја од Ирода, нека ти ја даде главата на Крстителот.“ Таа се вратила кај гостите и побарала од царот, кој бил под дејство веќе на алкохол, да му ја даде главата на Свети Јован Крстител. Денес црквата предвидела дека е строг пост во чест и спомен на отсекувањето на главата на Свети Јован Крстител, но тоа дека не се јаде црвено е неправилно. Денес софрата или трапезата, ручекот треба да ни биде скромен, без масло. Денеска доваѓаме секоја година на црква тука, убаво се, нека дава Господ здравје на сите и на нас среќа, касмет. Погачка се меси за здравје да дојдеш тука, денеска е посно. За здравје, за среќа и за мир.